На традиционален начин со гардиската единица на Армијата на Република Македонија се одржа церемонија на свечено менување на државното знаме на кабинетот на претседателот. Знамето на Република Македонија е репрезент и символ на државноста на нашата земја. Подигнување на чувството и почитта кон него е почит кон татковината, истакна претседателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов. Пред 26 години, на 8 септември, го остваривме нашиот вековен стремеж за слободна и независна македонска држава. 26 години вложуваме во нашата татковина, во безбедноста и сигурноста на нашите граѓани. Ја негуваме традицијата на соживот и на почитување на различностите. Чувањето на независноста е наша обврска, без оглед што носи времето, вели Иванов. Македонија за идните поколенија мора да биде економски силна, напредна и успешна држава. Успеавме да поминеме многу предизвици и ќе има многу предизвици, но и нив само сплотени ќе ги надминуваме. За иднината на нашите поколенија мора да ја направиме Македонија економски силна, напредна и успешна држава. Македонија членка на Европската Унија и НАТО. Оваа земја треба да биде место каде младите ќе ги остварат своите стремежи и соништа. Држава во која младите ќе можат да добијат квалитетно образование, работа и услови да формираат семејства и да имаат потомство. Заедно да носиме нови знаења, нови технологии и нови инвестиции во Македонија. Да отвориме нови пазари за македонските производи, за повеќе работни места и поквалитетен живот во Македонија. Тоа можеме да го оствариме само со единство и отворен пристап од сите, на кое најгласно не потсетува утрешниот голем ден. И најважно, да бидеме благодарни на она што го имаме, наша сопствена држава, Република Македонија. Нека ни е честит 8 септември, Денот на независноста на Република Македонија. Како дел од свечената церемонија за менување на државното знаме во кабинетот на претседателот на Република Македонија, присуствуваа учениците од неколку основни училишта од земјата.